Почитувани гледачи, ова се вестите на телевизија Канал 3. Еве што подготвивме за овие вести. Во гимназиите во Дебар и Ростошево прва година запишани 46 ученици. Во вторник уште една крводарителна акција. Мифтаровски апелира на поголема внимателност поради пожари. Во средните државни училишта се објавени резултатите на запишани ученици слободни ученички места во прва година за учебната 2017-2018 година. Во гимназиите во Дебар и Ростоше запишани се вкупно 46 ученици, од нив 26 во Дебарската гимназија. По првото пријавување од првиот уписен рок, според објавените резултати на запишани ученици слободни ученички места, во средните општински училишта во Дебар и Ростоше запишани се само 46 ученици. Во најголемото средно училиште во регионов, Дебарската гимназија, според председателката на Комисијата за прием на документи Семија Баланца, запишани се 46 ученици, по 13 за настава на македонски и со толку на албански наставен јазик. Тоа значи дека за второто пријавување во рамки на јунскиот уписен рок има 123 слободни места за настава на македонски и 191 слободно место за албански наставен јазик. Во гимназијата во Ростоше слободни се 82 ученички места. По средното општинско училиште Мавро и Ростоше во јунски уписен рок за учебната 2017-2018 година 29 ученици поднеса документи за запишување во гимназијско образование на македонски наставен јазик. Од нив 20 ученици ги исполнуваат условите за прием, односно имаат минимум 60 поени. Истите тие ученици се определија за обштествено-хуманистичко подраќе комбинација А. Со Мавро Ростоше располага со 82 слободни места за запишување во второто пријавување во јунски уписен рок. Второто пријавување од првиот уписен рок ќе биде на 4 јули, за кога во согласно со Министерството за образование и наука се очекува намалување на потребните минимум поени. Треба да се каже дека тогаш се очекува да бидат запишани поголем број ученици и поради фактот што дел од завршените основци во првото пријавување се пријавуваат за упис во некое средно стручно училиште во земјава. Организацијата на Црвен крст на Дебар во вторник ќе организира уште една крводарителна акција. Секретарот на организацијата Исни Телтију информираше дека екипата на Заводот за трансфузионна медицина ќе биде сместена во просториите на Црвениот крст. Во вторник организацијата на Црвен крст на Дебар ќе спроведе уште една крводарителна акција. Секретарот на оваа организација Исни Телтију не информираше дека екипата на Заводот за трансфузионна медицина од Скопје ќе биде сместена во просториите на Црвениот крст. Телкио исто така не информираше дека ова е шеста поред акција годинава и оти во изминатите пет се прибрани повеќе од 300 крвни единици. Тој пат е апел до доброволните крводарители, но и до сите граѓани да учествуваат во акцијата. Високите температури, својствени за летниот период и сушењето на вегетацијата, како честите присуства на отворен простор заради рекреација или работа, се предуслови за појава на пожари. Поради тоа, територијалната противпожарна единица апелира до граѓаните на поголема внимателност и одговорност додека престојуваат на отворен простор. Дебарската територијална противпожарна единица во изминатиот период од година ве имала повеќе интервенции споредено со истиот период лани. Оба за нашата телевизија го потврдува Джетон Мифтаровски, командир на единицата. Од нив поголемиот број се на објекти поради грејната сезона и неисчистените оџаци. Во престојниот период поради високите температури и сушењето на вегетацијата, но и почестото присуство на луѓе на отворен простор, можностите за појава на пожари се многу поголеми. Посочува Мифтаровски и апелира до граѓаните на поголема внимателност и одговорно несување. Апелирам до сите граѓани на сите три општини да се придржуваат при излегување на отворен простор, да не подметнуваат или запалуваат горлив материјал кој може да предизвика пожар на отворен простор. Исто така, благовремено да ја информираат територијалната противпожарна единица за можните опасности или состојби при пожар на отворен простор, исто така, при пожари на објекти, при технички интервенции, да одговара на сите прашања кои ќе бидат поставени од страна на пожарникарот во даден момент и да не се панично реагира, бидејќи информациите добиени од граѓаните или од оној кој пријавува одредена интервенција е многу важна.
Инаку во изминатиот период од годинава, единицата евидентирала 60 интервенции во трите општини Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуша, односно подрачјето на река, споредено со лани истиот период станува збор за 25 интервенции повеќе. Во теке повикот на Министерството за труд и социјална политика за користење на бесплатна услуга за одмор и рекреација на деца од семејства со социјален ризик и деца корисници на посебен додаток. Благодарение на овој проект деца од општините Дебар и Центар Жупа, како изминатите години и ова лето ќе може да одат на бесплатен летен одмор. Според директорот на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа Крешник Пачуко, барањата се доставуваат до ова установа заклучно со 10 јули. Поволноста што ја дава владиниот проект за бесплатен одмор за деца од семејства во социјален ризик и социјално загрозени семејства, според првиот човек на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа Крешник Пачуко, во изминатите неколку години е исползувале над 50 деца од општините Дебар и Центар Жупа, или во просек по 10 деца во изминатите 5 години од кога се спроведува овој проект. Тој информираше дека повикот за ова летна сезона веќе е објавен од страна на ресорното министерство и апелира на поголема масовност во пријавувањето. Ова услуга може да ја користат деца од семејства корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, деца без родители и родителска грижа, родени во периодот од 2002 до 2007 година, или деца редовни ученици кои во учебната 2016-2017 година посетувале 5-то, 6-то, 7-то, 8-то и 9-то одделение. И деца корисници на посебен додаток до 26 години кои за време на одморот имаат право на придружник. Барање се доставуваат во стручната служба на центарот заклучно со 10 јули. Они кои ќе го остварат ова право ќе бидат навреме информирани. Инаку услугата на бесплатен одмор и рекреација опфаќа 6 полни пансиони, едукативни, забавни и спортски активности за превозот на децата до одморалиштето и обратно ќе биде организиран. Почитувани гледачи, ги проследевте вестите на телевизија Канал 3. Ви благодариме на вашето внимание.